Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana mana. Dobro. Пред нешто се правевме мајта ми затоа што ме држи смеја. Знаеш кога ќе се дружи со некој појќе од 30 години, Почна. моментално не го гледате вие гостино, мене само ме гледате, ама ќе видите кој тој што се дружам 30 години. И има случаи што си кажеш, смешно ми беше. Добро вечер на сите гледачи, еве се враќаме после летната пауза. И сега продолжуваме понатаму со ток шоу Паљо во есенскиот период, па во зимскиот и така натаму. Како прво да поздравам сите гледачи на Ресен, Демир Хисар, оти во Демир Хисар не гледат, значи Штип Разбав не гледат, Велес, Охрид, значи сегде кај се фаќа Тера телевизија, Прилеп и се знае главните гледачи Битола и сите други гледачи во цел свет што не гледаат на YouTube, кои не може да ја фатат Тера телевизија, али зато слободно си седнуваат на YouTube и се огледат ток шоу Паљо. Значи, добро вечер на сите и голем поздрав. Да го представам, значи, вечерашниот гостин, Пеце Котевски. Мислам дека поголемиот дел од гледачите добро го познават, затоа што и тој е сличен авантурист како мене, има преминувано од еден спорт во друг, па беше и во Survival, во Обстанок, знаете вие, мислам голем дел од публиката го знае тоа. Така да, многу ми е мило што вечерава гостин, пошто сме исто, како што кажа премаци, и другари долго време. И затоа вечерава стварно ќе биде интересно ток шоу Паљо. Деце, како си? Добро, и јас ќе искористам прилика. Нема да ги повторувам сите што не гледаат. Еднаш ги кажавте. Да не си како смееш. Да не тој како се жи. Да ги поздравиме сите, да им посакаме пријатна вечер со нас и секако посебен поздрав кај тебе. Сега сум како гостин, иначе и редовен член во клубот кај што тренираме секојдневно заедно. Сега моментално си дојден од Австралија. Сега си тука во Македонија, али затоа ќе се навратиме покасно. Сакам да си започнеме едно на почетоците, например, ме интересира кога прв пат дојде така за идеја да се занимаваш со спорт прво, пошто и ти како мене имаш менмано појќе спортови. Значи, кој ти беше првиот спорт, па кој ти беше вториот, на која годишна возраст почна, што те инспирира? Бодибилдингот е еден од спортовите што ме врзува мене и тебе. Првите почетоци почна уште како дете со фудбалот, па потоа добив прилика да тренирам со карате да се бавам. Во каратето останав еден подолг временски период, можеби од 13-14 години. Самото карате си побара некои други пропозиции на телото, од цврстина, јачина, самиот изгледа види така. И почнав постепено да се бавам со некоја теретана, тогаш знаеш и ти во тие времена немаше теретани. Импровизација, да ги наречеме така, го немавме ова што го имаме денеска кај што седиме, камо да беше така времето, да имавме вакви услови. И така, почнавме со теретана, почнаа првите почетоци на надпревари. Ти излезе неколку години пред мене на надпревари, јас почнав од 88 година, првиот мој настап беше. И така гледам до ден денеска, останавме во тие води, па и не сгрешивме многу што сме се уште таму. Така. Јас кога што знам кој почна да тренира бодибилдинг или во теретана, тешко да си му откажам. Доста многу ретко или некои големи тешки проблеми, па или некои здравствени причини, али јас мислам доста немам слушам до некој да си му откажам. Пошто стварно е заразен спорт. После од бодибилдингот, например, на надпревар имаш излегвано, дали напоредно се занимаваш и со карате, знам дека едно време тренираше. Па со каратето некаде прекинав 89-90 година,
91 година веќе беше моето прво вработување каде што се вработи во Министерството за внатрешни работи и останав до ден денес таму. Исто и самата служба налагаше да продолжам со тие спортски спремен гранки, нормално, каратето и бодибилдингот. Со бодибилдингот веќе оние надпревари што јас ги такмичеше и ти горе-долу 80-тите, 90-тите години. Беа 80-тите беа на републичко ниво, па и на тогаш на југословенско ниво на Балканот. 90-тите години веќе откако се осамостоивме имавме повеќе надпревари и ти и јас и ред други. Сега да не ги набројуваме, некого да пропуштиме од градот Битола. Битола секогаш имала добри бодибилдери и мене ми е чест и гордост што тоа можеме да го спомниме и ден денеска. И од она време кога бевме ние, значи од тие зачетоци на бодибилдингот и ден денеска останаа тие бодибилдери на овој или на оној начин, можеби не толку активно такмичарски, меѓутоа јас како што се гледам, се слушам, сите се активни и редовно тренираат. Пошто мене искрено, вака лично, спортот многу ми помогна во животот да ги совладам сите трагедии што ми се случваа, па сиромашти, па немашти, па депресии. Мислам дека ако не беше спортот, немаше да издржам. Тука, значи, многу ми помогна мене спортот. И јас мислам дека луѓето така треба да го гледаат спортот, не да го гледаат површно, ќом ќе тренирам карате или ќе тренирам во теретана бодибилдинг, само површно да го гледаат, туку да го гледаат како начин на живот, да го гледаат како нешто што ќе го спреми да ги совлада сите препреки во животот што ќе му идат во иднина. Оти спортот не само физички, туку и психички те јача, тоа е уште поважен, значи, момент. Менталитетот ти го јача. Затоа и ти слично како мене со спортот стекна таков некој авантуристички дух, што не те држи место, што преминуваш од една гранка во друга. Например, ери интересно ти е занимањето, значи што работеше во полиција, например, кога ти дојде таква идеја некоја да си мерак за униформа, за да работиш полиција, да му помагаш на граѓаните кои што пиши во Америка to protect и serve. Види, спортистите како спортисти не би биле спортисти ако немаме ред и дисциплина. Кога ќе речам ред и дисциплина, тоа се однесува и на приватниот живот, ама еве сега и во кругот на семејството, на фамилијата, тоа се пренесува. Едноставно животот што го водев, се наоѓав себе си во тој дел на професијата, да речеме. Дисциплина, да ќе речам. Мојата професија на гранка каде што те тера да си среден во животот, кој ќе речам среден во секој поглед, бидејќи работиш со организиран, работиш со секојдневно со граѓани кои што имаат проблеми, на еден начин ние сме сервис на граѓаните им помагаме секојдневно тие проблеми да ги решаваат. Спортот еве и самиот знаеш ти, да речеме, со овој денешно темпо на живење, брз начин на живење, брза исхрана, ако не најдеме издувен вентил да дојдеме да истренираме тука, тоа е многу тешко. Ние го знаеме, да речеме. Јас секогаш кога сум најоптеретен психички и на работа и физички, колку да сум истоштен, секогаш кога го направам тренингот после теретана сум тотално опуштен и подругче. Луѓето тоа го знаат, оние што го пробале, не мора професионално, значи рекреативно да биде, тоа се одразува. И го подмладва и организмот и менталитетот. Како што гледам, бата е, ние по 38 години направихме и не стараиме. Многу напнати сме по стариот календар. Па добро, два пати по... Другарче Саши имам да се смеи. Во емисијата пред да почнеме имаме на шала 2 пати по 50 еднакво на 100 години. Точно е, ние сме со тебе еден век. Овде седи еден век сега. Многу ме радува тоа што ете, за младите генерации сега што гледа оваа емисија и секојдневно тука што се среќаваме во теретаната, што тренираме, имаат прилика да разговараат со некои искусни луѓе што го посветиле, па да не речам 70% од својот живот, да речем по 25-30 години на тренингот, ги пренесуваме сите тие наши искуства, патешествија што сме ги имале кроз спортот. Меѓутоа на еден начин успеваме да ги мотивираме, да му даеме шанса и на правилен начин да тренираат, да се чувствуваат. Да. Добро што се уште и на 50 години, да речеме, сме позитивни, релаксирани, знаеме да се насмееме, знаеме да прифатиме сето тоа во шала. Годините се само бројка.
Сега разбрав што Ценигер ќе не барал и од Македонија ќе барал за Expendables. Уште ние му фалиме таму во таа група. Македонски ма се глумци нека се види, само амерички таму. Така, ние имаме еден заеднички пријател, мораме да искористиме прилика вака да го спомниме и ќе го спомнуваме секогаш. Тоа е Петар Челик, Да. кој што Пример за стварно нас. за нас е, значи, долгогодишен пријател и твој и мој. Во многу добра форма е и сега мислам дека и оваа година ќе настапи, значи на 63 години. 63, така. 46-та е роден, 63. така. И се уште активен, што значи она што го рече дека годините се стварно само бројка, барем за бодибилдингот така се Да. покажале до сега. И ако си ведра позитивна особа, не може ништо да се крши. Сакав друго да кажам тоа, прие што спомна интересно за мотивација. Да не е време за клипче или не? Може да. Ми јавуваат од режијата, има едно 10 души овде. Дека време е за клип. Чакис! И се враќаме после клипчето. Шварц. Това не е спортска личност. Бизнес личност. На каква спортска личност да подсеќа Никучо? Арнолд Шварценегер. Ете поточно кажем. Па шо силно бил чуден некако фешн нешто на Шварценегер. Се нервирал татко. Сливите за сите себе. Не. Ако се чудите што свири, ова свири, а кабел нема. Го заборај, другар ми кабел. Ова или ова свиручо пинк? Оре, сливи, ален. И јас сум тука. Jedan pod jedan. Jedan pod jedan. Честит Илинден празнико. Да е за многу години Илинден празнико. Со точачината сме дојдени, иначе еве ги. Чао! Еве се враќаме после клипчето. Значи бевме до темата за мотивација. Мака мора да се смее. Значи многу луѓе сега после време тоа што спомна ми дојде некоја идеја. Што рече дека брз живот. Значи самите луѓе си го прават дали ќе му биде брз или спор живот. Јас гледам затрчани луѓе по улица, као бе, аз имам тиста работа. Ај кажи една и застана што самите луѓе значи брза си прави некој хаос во главата. И сега дури имам приметено последно време, не само во клубу и по улица, многу луѓе сакаат да дојдат да зборват со мене. Да ме прашат дали за вежбање, дали за живото нешто, без разлика стар човек, млад човек. И едно време и мене мили некоја таква мисла. Леле, сега треба свршам некоја работа, веќе ми го изгубат времето. А после сум побожен човек, после се сетив на Библијата, значи во Библијата пише еден пасус таму. Значи не знам кој се викаше, тој многу голем верник беше. Го молеше Господи, молим те, дај ми таква судбина, јас цело време да ги слушам тугите проблеми, а да не му и кажувам моите. Значи тоа е голема мудрост, значи тој е човек смирен, без проблеми и сега ги слуша другите му поможат. И стално ќе си помислам на тој кој сака да дојде да ми збори, јас ќе седам и ќе сослушам, има некоја мака да ми каже. Денес ми дојде еден човек што го нема виден од 75-та година со мустак, ќе ми види се сеќаваш кој сум јас. Випром да се сеќавам. Како може да се сеќаваш на мене? А јас на кружните клупи сам си бев седнат. И тој си седна до мене. И се знам дека ќе каже. Јас управам сега ќе ти кажам, не кажеш ве ти. Јас 75-та година дојдов кај тебе, погоре од Црмоз во тие куќите и го купив првиот тркачки точак во животот. И ти го платив 1000 марки. И ме гушна. Како е можно да се сеќаваш на... Се сеќавам, еве истите мустаки ги имаш, колку години имаш? 70. А тој... И тогаш имаше мустаки кога седел чепака. А и гледај ми сите ги прати и сега ќе огледа ова. И вака кога седел чеп мустаки да се му стави избелени. Како е можно така? Кога сакаш да ми дојдеш на гости, почна да ми кажува дека има проблеми и дека она, ама јас ќе го сослушам. После ќе дојде некој друг, многу ми е гајлето дали бил
богат, сиромав, ваков, таков. Па некој ми вели, што стеш на кружните клупи овде за пензионери, оти умпрам јас, млад да не сум. И умпрам, оти ги правите во категорија клупите кои кај да седи. Навечер умпрам, не седат сите тука седношколци на клупите, па старнемо место да фати. Дејни ќе си седни постар, навечер нема врскато. Значи, тоа ми беше она зборо, луѓето, не само јас, значи, да најдва време да ги сослушват, тоа што кажат и на младите. Ако дојде те праша, од негледна сат одма да избегаш, стрпливо кажи му, вака се вежба, вака се храни. Секако дека, како да речеме, овој амбиент што е сега во моментов не само во нашата држава, општо да речеме на Балканот, сите овие социјални проблеми, луѓето на овој или на оној начин ги оптеретиле со нешто, секој сака некако да се подослободи од тие работи, најверојатно кој ќе се искажи, да те добива точно некој. Да се искажи. Човечки да го сослушаш, не мора да влизиш во конфликт со него, да го советуваш за некој работа, меѓутоа да го сослушаш, за него е може доволно така да. Ќе му олесни, ќе седни, ќе после 5 минути ќе стани подруг е човек. Така. Дали за вежбање, дали за проблеми во живот. После, значи, како стана, мислам, полицај, заврши некој курс, некоја академија, како одат, јас појма немам како. Така, беше, сега знам во денешно 91 време. година имаше тогаш друго беше. републички надпревар имаше во Скопје во карате и се сретнав со некои луѓе тогаш, да ги спомнам, Назим Куртовиќ беше Да, тој европски првак во карате беше беше. во европски првак и во тоа време Тогашно Кичевски, Мирчо Кичевски, Пелски. така беше. Имаше мои колеги тогашни што такмичеа во карате и така изразија желба кај се наоѓаш, што се наоѓаш, што работиш, како работиш. И така беше за време значи на тогашна Југославија имаше курс, кој курс траеше 6 месеци. Така некоја пред нас имав и јас, пошто бев носител на црн појас со каратето, влегов со тие физички предиспозиции. Нормално сега кој оној дел од успехот се бараше средно образование да си одличен и тие работи се бара и други карактеристики што како и сега што условите што налагат за конкурсот за полиција, така и тогаш. И така од 91 година сум значи во МВР, сум менал повеќе работни места. Меѓутоа спортот не го запоставив, значи за цело време, Да. цел тој работен стаж, секогаш сум наоѓал и време и простор, мада нашата служба е тешка и одговорна, работиме на ноќни смени, Со и да се луѓе. бави со спорт и со луѓе така, али до сега сме ги старали сите работи како што треба. Значи, во кариерата во полиција кој беше, после тој период, знам дека доште и шеташе да ше понадпревари. Како продолжи после понатаму твојот живот? Твојот период, мислам, фамилиарно, пак во кариерата. Еве сега моментално живееш во Австралија, например, после тоа како продолжи понатаму? Па добро, 90 ајде ќе спомниме така 94 година дали имаме државен надпревар. 94 година заминавме во Кина, во Шангај на светското првенство, тогаш се направи приемот на Република Македонија во ИФББ федерацијата. Тогаш отпатував само јас како такмичар, многу беше тешко, знаеш и самиот, за да се обезбедат финансиски средства, за да се отпатува таму. Меѓутоа успеавме, еден ми денес ета Македонија е членка од тогаш на таа федерација. Го чувам то дома уште писмото, фотокопирано. И останав активно во спортот до ден денеска, да не ги набројуваме сите надпревари, значи имало многу и на државен план тука што сме такмичеле заедно. Ти ако не си бил такмичел, сигурно си бил судија, значи ти си информиран, ги гледаш секој, стално си бил присутен со тие работи. Да, ако не сум бил набина, сум бил судија. Си бил судија. И ми е многу драго што секој дневно значи разговараме, се дружиме и ден денеска и со тебе и со сите што се тука во бодибилдингот присутни, пак ќе се повторам да не ги набројувам, некој ќе пропуштиме, ние се знаеме секој дневно тука во Битола. Битола е град што хајде да не речам со душа, ама и луѓе што и во нашето време, и во денешно време, и во иднина сигурно така ќе биде, нема што битолчанец не се пробал во бодибилдингот. Значи сите на овој или на оној начин пробале со тегови се. Некој продолжиле, некој од секој кревет има два тега. Има некој тек. Така и во Битола, мене ми се чини барем така. Ќе се сретнеме, знаеш, и ги гледаш секој дневно децата или се интересираат или по физички изглед, сами изглед кажува дека се бава со бодибилдинг, значи бодибилдингот како да ти кажам, соживеан во Битола.
Например, после тоа, како течеше кариерата твоја, мислам, кај продолжи, шо продолжи, после бодибилдингот, значи каратето го сте одамна, после продолжи со бодибилдингот, после како дојде на идеја да за во Австралија? Со бодибилдингот се уште сме, значи последното такмичење што го направи ти, што го организираше, ние мислам дека сме најстарите такмичари што излеговме. Да. Ќе го спомниме тука и Јовче Василевски од Скопје, кој што такмичи, е доста успешен и е представува Македонија Успешно. на меѓународен план. Значи се уште сме активни, дали ќе такмичиме понатака ќе видиме, али сигурно ќе најдеме време некогаш да се подспремиме така подобро. Мене ако ме прашаш лично и конкретно, мотивацијата за припремите биле многу поголеми да се дотераме до оној степен на совршенство, отколку самиот надпревар. И кога веќе ќе дојдеме до тоа совршенство пред надпревар, добро е да се излезе и набинат, да видиш до кај си дошол со тие Па проблеми. сите генерали велат поважно е самата битка отколку тоа дали ќе победиш или не. Знаеш и самиот, ни се што поминуваме додека стигнеме до таа форма, да речеме тука, Тие тие тренинзи страшни работи. страшни работи се. Меѓутоа, волјата е голема, значи сме останале долги години, еве сега, значи 50-тите години некаде наближуваме, што стварно е за поздравување и од моја страна и од страна, би рекол, на сите овие помлади дечина што се секојдневно тука со нас, што им даваме некоја подршка и Да. ги пренесваме нашите Затоа јас му искуства. велам цело време и во клубу и на улица било каде, мене не ми е доставно ако со овие брзи времиња мислите бегат луѓето, прашвајте ме во секое време се што ви интересира и ќе ви кажам. Поарно отколку да седнеш сами и погрешно да вежбаш или погрешно се храниш. Многу е битно, ние немавме кој да прашваме, сега имате кој да прашва. Прашвајте. И друго, се слушам уве за тебе дека си многу човек што поможува кој ќе е некој во неволја. Јас тоа го имам осетено. Значи, од многу луѓе вака имам слушнато што те поштоват, дека Пеце, ако ти е тешко, и ако си во неволја, и ако е во негова мој, ќе ти поможи. Јас тоа го имам осетено. А тоа е многу, значи, убава особина, голема особина. Повеќето спортисти се такви, али значи тоа е за пофалба. Добро е тоа се. Секој на еден начин треба да се помогне со некој кој му е тешко, знаеш. Да. Кој ќе му арно на некој може само да те поздрави, да седнеме, да се насмееме. Секако кој ќе е некој во мака, на еден начин помошта сам знаеш на кој начин можеш да му ја дадеш. Така е. Да. Како што ти реков, самиот карактер на работата моја последниве 7-8 години, баш кај што работам, сум директно вклучен со проблемите на граѓаните, кај што во моментот има проблеми. Тој бара помош, тој бара совет, тој бара излез од таа ситуација. И секогаш треба, дали тоа социјална гледна точка, дали е нападна, да речеме физички, без разлика за што се работи во поглед на полициското работење, во тој момент е најдобро да му помогнеш, да го разбериш, значи да му излезеш во сусрет и тоа останува, би рекол, може во сеќавање цел живот. Така. Кај не обидејќи, најтешко го му било нашо разбирање, некаде да каже некој да го Тоа е сослуша. најважното нешто. Еве ни јавуваат од режијата еден од екипата. Саша се вика, порано такси имаше. Одиме на клипче. Братки, каква природа, луѓе, гледајте овде. Овци си пасат, видите овде имаме и мали дечи неухранети, така убаво. Неухранети. Гледајте овците како си пасат. Ова не е каубојски филм, ова не е ранч. Ова е Свети Атанас. Не е обрачун код оке корала ова. Ме. Се кажа кој е женска овца. Јас се знае оригинал машко. Ме. Ме. И се јавија. Ме. Ме. Рогојте ко Тимон мус. Ме. Шо велиш? Ме. Ме. Ме.
Ме! Боровојте влегоја! Пушки дајте му влегоја боровојте! Ме! Чао од ранчо! И ќе речам, се вративме? Моје ме пати апансус. Во живо сме повторно, иначе бевме во бекстејдж назад малце. Значи, сега најинтересната тема за која е поврзан нашиот Пеце Котевски. Одиме на Survival или опстанок на македонски. Значи, сега да не опишиш, тоа многу ме интересира, тоа е многу важно. Колку луѓе се пријавија и како успеа да те одберат тебе за да одиш таму. Тоа е многу тешка работа, и сигурно многу луѓе се имаја пријавени. И која година беше да надлачите од прилика? 2009 година беше. 2009-та. Значи јас бев првиот македонски представник што учествуваше на едно реално такво шоу. Од Македонија имаше пријавено околу 3700 кандидати, мислам. И јас ќе бидам искрен и секогаш што го кажував, значи за време на сите интервјуа и додека бев гостин во тие телевизии кај што одев. Значи 5 до 12 ме пријави мојот син Бован, значи на Survivor, и баш имав проблем со интернетот, некако не одеше да ја пуштам пријавата. Кочеше нешто. Кочеше и појде, не појде замина. И почна после. И се откочи. Се откочи. И од режијата. Добив за недела две, мислам така беше добив. Првата покана, дека требаше да се појде во Скопје, имаше кастинг. На тој кастинг беше стварно хаос таму кога појдов. Меѓутоа добро беше што појдов, видов многу пријатели од спортот, од службата, стварно сето познати спортисти што се активни лица, познати лица. Многу имаше од, да речам, и од јавниот живот, а имаше и од овие посебните единици од кај нас на Мавара, имаше луѓе што се бавеле со такви дејности во животот, од војската, од армијата. Тоа беше интересно дека тоа прв пат Македонија учествуваше, така? Прв пат македонски представник. Тоа беше, да. Имавме неколку кастинзи, значи првиот кастинг се направи во Скопје, потоа имаше два кастинзи, имаше во Белград. На сите тие кастинзи не повикуваа самостално бевме. Значи не се гледавме никој со никого, лекарски преглед имаше и така тековно траеше тој процес некаде околу 2 месеци. Се до денот, мислам, во Битола, кога дојде екипата да го снима профилот мој, јас не знаев дали ќе одам, значи се држеше во тајност. И додека стигнавме на Филипини, никој со никого не се знаевме, значи многу интересно беше, секој патувавме со различен авион. Првата средба ни беше кога стигнавме. Прописите правилата бе? Тако беше концептот, значи режисер на реалното шоу, режисер беше од Израел, главниот режисер, а телевизиските екипи што го снимаве италијани и шпански екипи, секако беа под покровителство на Fox телевизијата. Така да првото собирање на сите учесници кои учествувавме, значи во мојот Survivor што бев таму, беше на Филипини, во Нагано, во еден град на Филипини. Првата средба имавме таму. И колку учесници беа вкупно? 22 учесници. Од кои земји? Од Балкан или поширо? Балкано беа, Србија, Словенија имаше и Македонија бевме. Значи прв пат се прошири тој круг да видат од балканските земји. Значи пред мене имаше еден Survivor, србите беа само српски учесници. Вториот Survivor, мојот Survivor, значи го проширија. И кога стигнавте таму, после ви кажуваа правилата кои се екипи се составуваат, така? Пред да стигнеме таму, пред да стигнеме таму, ние подпишавме договор. Значи тој договор ни траеше од 2009 4 години до 2013. И во тој договор ти се кажани сите правила на однесување. Таму значи нема како кодекс на однесување. Си знаеш пред време. Точно, си знаеш пред време, значи како треба да се понашаш. Стигнавме таму, како што стигнавме. И првото запознавање, првата средба ни беше таму. Телевизиските емисии одиме сега да не се повторуваме. Би рекол само од она карактерот и суровоста на тоа шоу, значи бевме во една многу тешка средина каде што 100% имаше влажност на воздухот. Тие тајфуни таму, тие се пусти предели. Филипините имаат некаде околу 7100-200 острови се таму, ние бевме на тој северниот дел на Филипините. Храната оскудна. Интересно беше што прв пат човечка нога згази на тој дел од Филипините. Многу би рекол
интересен беше Survivor затоа што самата природа каде што стигнавме никој не ја ни знаевме, не допрена беше природата така едноставно. Од храна немаше, значи бевме поделени во две племина, ајде сега набрзо да кажам, и тоа кога ме спомна за храната, на 22 такмичари што бевме во две племина, ние имавме само по една вреќа ориз, значи по 50 кила на едно племе. Тоа не беше се за 52 дена. Друго, значи требаше сам да самија се снаѓа. Требаше сами да се снаоѓаме, тоа на жалост, како што реков, прв пат човечка нога згазуваше на тие простори, бевме предупредени, значи ништо да не земаме непроверено во природата, немало никој да ја провери природата, така да и немаше нешто што може да се искористи за јадење. Тешко малце. Арно, ние билдери што сме научени сме на диети, ама до тоа. Многу ми помогна тоа, стварно, што диети многу пати сме го правеле тоа и нашето искуство, моето искуство со тие диети, значи покушав на еден начин да му го пренесам на тие членови што беа во мојата екипа и многу му допринесе. И секако, ајде да бидеме искрени дека и ден денеска луѓето ако мислат дека храната е нешто што стварно е неопходно вистина за живот, меѓутоа на тие такмичења таму повеќе е ментална отколку што треба да се онака. Значи се преживува, телото има резерви, може да се држи точно. Со концентрација, со смиреност, со... А немаше плодови никакви, ни корења, ни плод, ни ананас, нешто... Ананас имаше на еден дел од островот што беме, ама тоа се многу малце, ако ти речам 4-5 ананаси бе. Голем беше? Не можем, не го ни знаеме остров како беше. Километар 2, 3, 5, не се знае. Не можам мака да ти кажам како беше, затоа што кај што бевме сместени, беше еден остров. Сите оние борби што се одржува, бевме носени на сосема различни острови, не носени. Во секој случај многу интересно искуство. Големо искуство. Богато искуство и би рекол чест ми е што, ете ќе спомнам и пред емисијата, значи разговаравме на таа тема. Значи на сите Survivori се од цел свет луѓе што учествувале околу 550-560 луѓе, значи на светско ниво што се организирано. Тоа останува во историја. Тој Survivor се гледа на сите континенти, значи нашиот Survivor беше пренесуван и во Америка, и во Австралија, и ние ги гледаме америчките тука, австралиските Survivori така. Тие се многу интересни емисии. Нарочито добро е што Македонија така и Битола ми е чест секогаш што имаше таков представник на еден доследен, успешен начин ја презентирав и културата на градот во мојот профил што требаше и секако се слушна за Битола многу подалеку за овие помлади генерации што не ја виделе, не ја слушнале. Во секој случај голема презентација и на државата и на градот. Па што мислиш ти ова моја идеја е? Му имам кажано на некои луѓе, ама тоа треба да слушне некои што се кажат такви организатори, да се направи survival, според мене уште помашки е еден човек на еден остров. И сите да ги однесат. И секој да се представува земјата. И да му одредат пак 50 дена и да не збора со никој. Јас мислам тука вистински ќе се види кој ќе издржи. Оти во тие такмичењата, пак иди до тоа ако сте екипа, еден поспособен, еден понеспособен, тој понеспособниот да окочи тоа го носи способниот така. Па после муабетите, па кавгите, јас кој што гледав некои емисии таму. Па овој ме нервира, овој не ме нервира, па овој ме понесува. А вака, например, Македонија е на тоа остров, Србија е на тоа, ова е на тоа. Па да си шепте малце сам како Робинсон Крусо и да му дате на вреќа сорис и нека си седи таму, камерата клајни и да видиме кој ќе издржи 50 дена. Тој што ќе речи не бегам, не ме земајте, што ќе остани постен, тој да биде победник. Оти овде знаеш, пак тоа што треба не зависи лично од тебе, пак треба да се вклопиш во некоја екипа. Пак ќе речи овој го неќам да го елиминирам, овој го сакам. Гледај се, Survivor карактерот ќе ти излези на површина. Значи, ние што гледаме она сега на телевизија што се представува там, ајде ќе речиш таква емисијата или така ја замислена, меѓутоа карактерот пука, значи ќе видиш оно што си вистинскиот, не можеш. Се многу тешко, има тешки моменти кај што не можеш да сокриеш нешто. И јас кога заминав, мислев дека ќе види во прашање физичката спремност, психичката најважна. Точно. И физичката и психичката заедно, точно, меѓутоа се види дека таму немав јас некој искуство, нити пак многу го гледав претходниот Survivor, дека се формираат групи, значи не зависи на колку ќе останеш од тебе во Survivor. Ти можеш да бидеш наспремен. Јас се држев, го освојував
4 пати, 5 пати имунитето лично кај што можам да се заштитам, значи меѓутоа не зависи од тебе, она што реков има застанати зад тебе неколку души крева, 2 прсти ти леташ. Тоа сакам да кажам. И се Почув почувствувам тие да гласат за мене кој е survival, абе сам птиците, папагалите ќе видиме што ќе рече. Јас мислам тоа е многу пореално. добро, јас мислам дека беше многу интересно. А ова е друго, мислам друга пак екипи, човечки фактори, едно друго. Како сакаш речи многу тешко. Многу тешко. Ќе го пренесам твојот предлог во иднина варе, може така ако имаме прилика да направиме, точно. Многу јак предлог е ова. Многу јако нешто. И знамето, тоа е едно, абе никој нема што да ти се меша бе тебе и да крева 2 прсти за тебе. Територија, ова е моја Македонија, Ова таму е е знамето, Србија. клајно, камерата, клајно, и ако сакаш изборвај си сами, шепти си. Уше толку дена имам, тралалала, чекај да идам шема за јадење. Исто. Па Таму нема така. ништо за јадење, таму нема ништо. И затоа е Survivor, јас за мојот престој додека останав таму слегов, значи 19 кила. Тоа е многу голема килажа за многу краток временски период. Стрес за телото. И за Страшно. мозок. Значи, меѓутоа знаев да се штитам од она што ја користевме таа дождовна вода и нон-стоп бев вода. Значи водата ми правеше Водата е поважна. чистење и постојано имав баре нешто во желудникот. Ако не храна, вода. Водата е поважна многу од јадењето. Значи беа, време е за клипче. И Сашо Шович. Мистериозниот гостин Сашо. И се враќаме после клипчето. Ете песна за нас. Бе! Мала група педера. Не снимајте ми за вистина. Не сме ние педери, песната е. Чекај да снимам овде кај што пише не кради. Химната на Раче Корона. Химната на Раче Корева. Еве што пише овде. Влезете, користете, не крадете, ти Господ ќе ве казни. А во ти ја прекина химната? Ме! Ама оти тажни песни пушташ? Ај, чао. Ајде. Еве се враќаме после клипчето. Значи имаме стварно ми е чест што имаме таков гостин Пеце Котевски, што единствено тој ја представуваше Македонија на Survivor. Како што кажа 500 и нешто луѓе били од Срсе, значи тоа е стварно за поздравување. Томат се ми личи мене како на спартанците што беа на времето спремни, што ги спремаа специјално за борба. И сега да ми пренесиш некое чувство, пред малце ми спомна некое чувство за кога беше при крај, па враќањето, како беше тоа, да ни го... Како се осеќаше, какви мисли ти од јас од такмичењето, знам, ама ова е уште потешко од такмичењето. Дали ти излегва, мене печени кокошки ми летае, кога си играв со ребра. Не знаев што побрзо да стигнам дома, така можеш да умриш од јадење. И сега, ко дојдо на дека ти ќе се враќаш во цивилизација. На Survivor испадна Спарта, Спартанец, така се викаш цело време, спомнувавме таа Спарта. Не нешто, кога не поделија во тие две екипи, кај мене се погодија, значи, еден машки член има повеќе, другото племе тие 6 машки, јас имав 6 женски, 5 машки. Значи, ние уште во почетокот бевме физички послаби. Послаби, да. И Оти женските да не ги подценувам, са и физички, ама и ментално маца така се, не се толку јаки како мажи. не, нормално дека женско тело не може да се носи со машко тело, па во такви услови неспоредливо е. Да. Кога би имал такмичар како тебе, нема потреба да ти кажам тебе, ти треба тоа да го даеш. Во тие гледаат навидум вака игри, меѓутоа се тешки борби. Кога ти гледаш временските услови, значи влажност на воздухот, висока температура, дожд, Дишањето е тешко.
неколку дена, значи воопшто, не неколку, како времето се оддалечуваше, врвеа деноите, се потешки беа условите. Јас немам потреба да речем да дај се од себе. Меѓутоа, кога ќе ти дојде дете од 20-21 година, прво излегување од дома, му е Survivor, паднат и психички и физички, ти мора од него да викаш, значи, да му не да викаш, едноставно се дериш по него, да изваиш максимум, за да даеш нешто во таа борба, да победиш и да го земеш она што е на спартанците, комаринците ќе му вика ги познаваме. Така го добивме името Спарта и се водевме како спартанци таму. Многу интересно беше, значи на самиот Survivor при крајот, кога беше имаше една емисија се викаше Враќање во цивилизацијата, кога се враќа. Таа емисија водеше Иван Ивановиќ, познат на Балканот така водител што мене има и многу јака емисија сега. И кога едовме така, ме изненадија, значи, беше гостин Сергеј Цветковиќ, Иван, и кога влегов емисијата, Иван беше облечен целосно со мајца на Александар Македонски. Јас му однесов еден поклон на ракија, македонска антика, позната ракија, да ја окусит и многу ме изненади со сета најава на македонски начин, со тој спартански дух, со тие работи, и секогаш ќе ми остани во сеќавање така. И ова мора да те прашам, ти знам, јас не на тој начин, но го имам осетено. Шо прво направи? Коти Фројд има кажано дека два нагони се најаки кај човекот и сите си мислат дека на прво место е сексуалниот нагон. Не е сексуално, туку е нагоно за глад на прво место. После се другите. Шо прво ти текна за јадење кледи индијанки, солено, благо и не знаеше шо побрзо да... Ама пошто си искусен билдер, сигурно нема да се прејадеш, ти знаеш дека можеш да катастрофа. Не сум многу по благото, меѓутоа немаше ни благо, значи првиот оброк што окаснавме после излегувањето на Survivor беше пица. Да, дека ти се види. Пицерија и чувството беше, не знам како да ти кажам. Значи јадевме толку пица, не знам, од некоја страна да те гледа, што паци правиш. Интересно е во Survivor што немаш средба, значи додека си таму, додека представуваш, се навикнуваш на оној дел од животот што го нуди џунглата, значи џунглата, се адаптираш на условите, значи не гледаш никакви неприродни работи, не гледаш никакви софистицирани работи, современи некои работи од техника, да речеме, нема ништо така и се навикнуваш. Чудно ни беше сето тоа, значи самиот струја немаше така ништо. На коли, на телевизија, на ово, значи телото ти реагира некако чудно. Второ, од почетокот, значи ние кога одовме таму 7-8 дена ги броевме деноите по дата. Еден ден прескокнавме, едно деноноќие не знаевме веќе кој ден сме таму. Немаш, не гледаш ни времето, ни сатот, ништо не знаеш. Значи тоа е голема тајност се држи таму. И сите тие работи вака навикам да ги гледаш. Лесно делува, меѓутоа кога ќе ги доживуваш секојдневно е многу тешко, значи условите се тешки. Сето тоа делува на психиката. Значи, после тоа ти требаше колку време да ги вратиш тие 19 кг? За брзо или? Па после тоа се врати во една запустена физичка состојба на телото, мислам и... Дали се наруши здравието? Ти некои луѓе се жалеа дека му се нарушило здравието, некои бактерии во стомакот? Немав никаков проблем, мислам, ние бевме вакцини, примивме доста вакцини, сега во тој дел таму се вакциниравме за маларија, против маларија, имавме вакцини за против тровање, против змиски отров, одредени вакцини што сметаат дека во тој дел на кај што престојуваме може браво, значи тоа паметно многу на го изработи. Бевме заштитени, меѓутоа своеволно и подпишавме на договорот во случај да не дај Господ, значи на нешто последиците се на нас. Секако тие работи. Јас немав за среќа никакви проблеми здравствени. Хвала Богу, ни психички некои кошмари после тоа немав. Значи, кога се вратив тука, 2 дена останав во Битола и заминав на одмор. Не сакав да едноставно да се појавам, не така да речем во јавност, сакав да се одморам. Такви сме сите ние билдери што вежбаме, што изгледаме убаво, неки ме да не видат луѓето во слаба форма. Зошто? Тие тоа не го разбират, што не вежбат. И одмак ќе дојде и така и мене ми се има случајно, ако не бев на Survivor, некојаш на дефиниција, ако ќе си ти облечен, изгледаш мало. И што си бе вако изсушен? Како не, ако се слечам, ако застанам до тебе, нема 2 години да излезеш од дома. Ама дај што тоа е тоа што тие не го разбират. И са тоа
И Добро. самите тие тоа ни го наметнуваат нас да се криеме кога не сме во форма и са си велам море будала сега. Тие цел живот не се во форма. Па не се кријат. Толкав некој со стомак, некој го стап за коски, за круши тресење и са тие цел живот и уши ни па ти кажва. Што си ваков? Ами ти каков си бе? И затоа нас мазени е то влезено во психата. Сега не, сега око не ми трепнува. Порано си веле фавај. Сега ми е гајле, од јас знам дека ако се затворам после за 20 дена му излегувам свеста ќе можам. Не ми мислев и на тоа, ајде ќе го прифатам и тоа, меѓутоа Еден дел. се однесуваат на телото пошто многу си запустен во поглед на хигиена, нема хигиена таму, нема стрижење, нема причење, значи телото Они е од затвор запустено. ги Да се збегат вратиме од онака во некоја Бастилија. нормална, ќе рече. А и јавноста во тоа време не знаеше кај си бил, ќе се појавиш на улица, ве чекај, ќе рече шуе вако кај, не, немаше најава некоја за Ко мене, како тепе Бугарија, ако се вратиш свеста му се сите, ко ме видоја по улица. И ја здраво. духот од сапа. Добро, никој не доде, па ние знаеме дека не се отепа, меѓутоа не можеш да му кажеш на луѓето. И не умре ти, не бе, јас брат ми. Ја го прашале тој од Бајро. Значи, стварно, е за честитање свакати час. Јас сум човек што признавам се нешто што е надвор од нормалното, од редовното, значи тоа е свакати час. Добро, но животно искуство е. Браво. Не оди секој, не се одлучува секој дури. Не се решава на такво нешто. Оди тоа е стварно тешка работа. Тогаш имаше голем интерес, мислам на првиот Survivor дека од балконот. Ама не знаеја што ги чека, зато. 63.000 кандидати имаше од цел Балкан, значи се. Ама тие не знаеш што ги чека. Така е. А оти после тоа немаше толку пријавени да другите Survivor. Немаше пријавени, после тоа снимија Оти видоја. Се префрли оној што беше нашиот Survivor, направи неколку постапки, да би рекол, на нас. VIP Survivor уште 2 се снимаа со познати личности И после почне големи обрат дома со лежење, знаеш, по собите. Си вела тоа е полгов Survivor. Ќе си лежам во спалничето. Оп, нова женска си пати. Будава сум кјам гуштери дерени. Затоа е за признавање. Оти стварно е нешто машка работа. Уште колку време ни остана да знаеме да го испланираме? Уште 2 минути? Или последно клипче направивме ли не? 3 клипче или 4 беа? 3? Значи одиме на 4-то клипче. Или колку минути има? Може? Почнавме? Значи, сега ни остана време точно за моментално, тоа што кажавме на почетокот, моментално живееш во Австралија. Са според тебе, како ќе оди понатаму животот? И ти си авантуриста ко мене, сигурно ќе си патуваш малце Австралија, малце Македонија. Како ти е душтвото таму во Австралија да ги поздравиш, да немаш некој да поздравиш, ама некој свежи од Васаде. Другарчината во Австралија. Добро. Сега моментално престојува 2 години во Австралија, значи има поврска. Како што ни се доаѓаат годиниве, работевме на студиска програма, имаше за приватен детектив. Така се здобив со право. Тоа ти одговара тебе? Па нашето полициско искуство го планирам баре за оние малце размислувам подлабоко за после 5-10 години. Господ здравје, да сме здрави и живи, да можеме да бидеме пак во нешто корисни, да работиме, да правиме, да помагаме и на луѓето што треба. Се здобив со право на лиценца, тоа е дозвола за обезбедување на вид личности за security. Се пробав таму, добро, оди сега, за сега сме добри. И
Така. и ќе си правиш Ајде да кажеме Австралија, Македонија. Австралија, Македонија. Австралија е на многу убава земја и климатски. Пошто и јас бев една година во Мелбурн, значи Така, тие знаеш добро. Знам, Многу супер е. наши иселеници, 200.000 во Мелбурн има само. многу. Бројчено да не кажувам колку Слушнав да на не радио погрешам, денес случајно. Така. Има доста, има и во Сиднеј, значи јас престојувам и живеам во моментот Сиднеј во уште Сиднеј. 300.000. Македонската заедница е голема, не е многу организирана, меѓутоа е, ајде, вака така. Секојдневно се среќаваме со наши луѓе, се дружиме, комуницираме, живееме, спортуваме. Значи, ова што го гледаме овде кога секојдневно што се живее и таму е исто. Е па супер, значи ќе си продолжиш и понатаму со еден позитивен живот, спортски живот, авантуристички живот и понатаму ќе си видиме вака младолики, насмејани и да се гледаме зубо заедно. Значи, еве Пеце ги поздравува сите другарчина во Австралија. Посебен поздрав во Австралија, имаме другари во Америка, заеднички и мои твои Во другари. Америка, да. Така и Значи, поздрав до сите што не гледат на YouTube по целиот свет, во Европа, во Шведска, во Германија и во Нов Зеланд разбав има во 2-3 другарчина што не гледат. Поздрав до сите што не гледат во Австралија и поздрав до сите македончиња што не гледат во целиот свет на YouTube и поздрав до тие сите гледачи што не гледат на Тера телевизија, се разбира што ја фаќаат Тера телевизија низ Македонија. Значи ова беше враќање после летната пауза во есенскиот дел на ток шоу Паљо и добра ноќ Македонијо, каде и да си. Goodbye и bye-bye. Mana mana, Pa-dee-dee-dee-dee. mana mana, Pa-dee-dee-dee. mana mana. Pa-dee-dee-dee-dee. Pa-dee-dee-dee-dee. Pa-dee-dee-dee-dee-dee-dee-dee-dee. Mana mana. Pa-dee-dee-dee.